Владата доставила позитивен одговор и прифатила средба со заедницата на единици на локална самоуправа, на која ќе се разговара за проблемот со високите сметки за електрична енергија. Изјави денеска председателката на ЗЕЛС Данела Арсовска. Она која што како ЗЕЛС беше побарана до владата, беа испратани, беа испорачани известен сет на мерки на кои што беше ветено дека во неколку дена ќе биде одговорено, е веќе 3 месеци не е одговорено. И последната информација која што имаме, тоа беше побарано од пред прилика 10 дена, дека во термин некаде меѓу денеска и 23-ти, тоа е среда, дека ќе испорача владата термин кога да може да се седне да се разговара врзано за ова кое што имаме како проблем. Ваквата одлука на владата за општините е спас во последен час, бидејќи веќе трет месец плаќаат превисоки сметки за струја. Оно што го очекувам е да изнајдеме заедничко решение, да владата се вклучи во поддршката на локалната самоуправа. Овој проблем е особено голем за најмалите општини кои поради преносочување на парите безмалку немаат никакви активности. За жал, не толку ќе биде трагично што тие пари за проектите дали ќе бидат пренаменети или не. Од проектите сигурно дека не е до толку страшно, колку што е страшно тоа што го имаме, да речеме, планирано во буџет за бесплатна исхрана на дечињата во градинки, бесплатна исхрана на дечињата во основно образование, што посетуваат настава со продолжен престој, мислам дека таму ќе биде најпогодена таа популација. Иако надешта на општините сега е во владина помош, нереално е да се очекува дека таа ќе трае исто толку колку што е енергетската криза. Поради ова, сосем е известно дека општините итно треба да бараат собствени решенија како ќе ги подмируваат високите сметки, или пак ќе барат алтернативни решенија, како на пример поставување на фотоволтаици и слично. Во некои општини на оваа тема веќе се размислува.